Криза во државата постојано има. Не можеме да кажеме дека сме излегле од економската криза, велат економистите неполна недела по завршувањето на двојните избори. Григор Ивановски вели дека кризата се појавува при секои избори, но тоа е заради фактот дека одредени економски процеси се забавуваат. Сите политички субјекти се зафатени околу изборите и токму затоа се појавува криза и забавување на економските процеси. Кризата ја гледам во тоа што при секои избори и во текот на изборната кампања, во текот на изборите и по завршувањето на изборите, се случува да одредени економски процеси се забавуваат, не се одвиваат како во периодот пред почнувањето на изборната кампања, што е нормално, бидејќи сите политички субјекти се ангажирани повеќе околу тоа кој и како со кого ќе коалицира, како ќе биде новата влада, новата политичка гарнитура која што има големо влијание на економијата. Ние сите мора да бидеме свесни дека политиката има големо влијание и тоа во целиот свет, а посебно големо и дури преголемо влијание во земјите од Балканот. Делумно надминување на економската криза може да се очекува дури на асен, кога ќе дојде до забрзано економско движење, увоз, извоз и слично. Летниот период промени на ова поле не се очекуваат, оти постои голема поврзаност меѓу политиката и економијата. Постои поврзаност помеѓу политиката и економијата, бидејќи политиката ја креира атмосферата, амбиентот во кој ќе се одвива ова економско работење на компаниите. Така да криза, нема да биде класична криза, туку ќе дојде до забавување на економските процеси и тоа ќе се прелее еве уште малку и на летните периоди, така да дури од есен може да се очекува нешто подзабрзано економско движење, позголемување на прометот, на увозот, извозот, на порастот на општествениот производ. Така да секако има влијание ова сега предизборија и завршувањето на изборите на економското работење. Цикличните движења во државата постојано се движат и се менуваат, со што кризата постои. Намалувањето на цените на производите зависи од самата побарувачка и од тоа зависи кризата и инфлацијата во државата.